Защо не граѓани? Се обедини повто. Сите. Македонци, албанци, срби, турци, власи, роми, бошњаци и сите други. За прв пат во македонската историја различни застануваат за еден кандидат. Застануваме сите позади Стево Бендаровски. Надпартиски, европски, граѓански. Пријател и председател на сите и за сите граѓани на Република Северна Македонија. Стево е човек кој одамна донесе одлука да влече напред, не назад. Ги избра граѓаните. Изразува голема благодарност за големина на другите наши кандидати фаворити. Радмила Шекеринска, Никола Димитров, Оливер Спасовски и другите кандидати. Големи луѓе, локомотиви на владата, кои одлучија да одработат во владата за реформите, за граѓаните. Одлучија да дадат предност на надпартискиот кандидат Стево Бендаровски. Почитувани граѓани, да живее нашето заедничко, да живее нашето заедничко општество, да живее Северна Македонија со својот иден председател Стево Бендаровски. Председател кој што ќе биде председател на сите граѓани подеднакво во нашата земја Република Северна Македонија. Нека ни е со среќа. Се одржи конгресот во недела, премиера. Има ли потреба од конгрес или ќе го одржи? Како? Значи, уште еднаш само да напоменам. Денеска застанавме лидерствата на сите политички партии. Социјалдемократскиот сојуз и политичките партии, ова одлука треба да ја поминат на своите органи тела на партија. Некои од луѓето има и можност да разговарат во своите органи тела на партија, но секако ова одлука мора да биде верификувана за да биде конечна од органите на одлучување на секој од партиите. Социјалдемократскиот сојуз во недела во 10 часот има извршен одбор, во 11 часот има централен одбор, во 12 часот има конгрес. Премиер Заев, како ги коментирате неодамнешната криза во коалицијата или тоа беше само театар да се прикаже демократија? Јас мислам дека сосема спротивно тоа што го кажувате, демократија. Можеме некој пати да видиме различно, но во коалицијата стоиме за програма, стоиме за нашата земја. Стоиме за тедината на ова наша земја. Крупни одлуки се донесува во ова наша земја. Ова одлука вечерва е само ветар во грб на досегашните одлуки. Македонија, членка во НАТО, Република Северна Македонија, членка на Европската Унија, Република Северна Македонија, дом, татковин, подеднак на сите граѓани на нашата земја. Без разлика на нивната етничка, политичка, социјална или било каква, друга приказ. Тоа е едината на нашата заедничка земја. Албанската опозиција преговара со Смолна, реши да се заслужува кандидат, даде јавна поддршка. Остануваат преговорите и понатаму за вториот круг. Тука завршија преговорите, тие се определи за кандидат, ние тоа го почитуваме секако. Мене ми е драго што вечерва се 31 политичка партија застанат и преговарат. Тоа е голема доказ. Тоа е широчина, тоа е големина, тоа е родолюбство, тоа е патриотизам, тоа е татковинство. Кога знаеме да се надминаме и да им покажеме на граѓаните дека пред се и над се ми е татковина, а после се нашите партиски политички интереси. Ова е вечерва, како што реков, историска одлука за Република Северна Македонија. Има заеднички кандидат, представен и подржен од сите, пред се од граѓаните, а после од нас политичарите и политичките партии и ќе биде председател на сите граѓани на Република Северна.